Почитувани граѓани, почитувани медиуми, со вистинските економски политики, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги зголемува платите на работниците во сите сектори. Преку диалог постигнат е договор со синдикатот. Владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од септември оваа година обезбедува покачување на платите во јавниот сектор за 10%. На вработените ќе им биде исплатен и регрес К15 за 2023 година во износ од 10.000 денари. Методологијата на плата, која ќе се спроведува од март 2025 година, ќе се добива од просечна плата помножена со коефициент. Во општиот колективен договор ќе се дефинира исплата на минимум К15 од износ од 30% од просечната нето плата. СДСМ работи на унапредување на работничките права, зголемување на стандардот на работникот во сите сектори, а не само во јавниот сектор. СДСМ ја зголеми минималната плата од 8.000 денари во време на ДПМНЕ на 20.000 денари. Ветивме и го исполнивме ветувањето за значително поголема просечна плата. Од 20.000 денари во време на ДПМНЕ сега е над 36.000 денари. Во здравството, културата, полицијата, образованието, детската заштита и детските градинки исто така значително ги покачивме платите. За 5 години во образованието, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги зголеми платите за 36%. Воспитувачите во детските градинки во време на ДПМНЕ земале само 18.000 денари, а денес земаат 36.000 денари, што е за 100% поголема плата. Негувателка во време на ДПМНЕ земала 14.000 денари, а денес со СДСМ зема 27.500 денари, што е за 96% поголема плата. Пензиите исто така ги покачивме за сите пензионери и просечната пензија денес е поголема за 35% од време на ДПМНЕ, а следува и ново зголемување на пензиите во септември. Македонија не е веќе земја на ефтина работна сила. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го цени и го вреднува трудот на сите работници. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, продолжува со економски политики за унапредување на животниот стандард на граѓаните. Ви благодарам.